Со спој на луксуз и практичност, Мерцедес започнува нова ера во електрификацијата. Првиот претставник на идната серија возила е моноволуменецот со ознака VLE, кој може да се пофали со автономија поголема од 700 километри. За него е развиена посебна платформа со врвни технички решенија која ќе биде достапна во две верзии, за патнички и комерцијални возила. Германците го опишуваат VLE како луксузно превозно средство со внатрешност за осум лица. Како што сега е модата, екрани има насекаде, еден пред возачот за инструмент таблата, друг централен, трет за совозачот и уште еден голем кој се спушта од покривот за патниците назад. Конфигурацијата на седиштата се прилагодува на потребите и големината на просторот за товар се движи од 795 на дури 4000 литри. Задните врати се лизгачки, а удобноста во возењето ја обезбедува воздушното ослонување со автоматска нивелација и прилагодување на растојанието од подлогата до 40 милиметри. Задните тркала се управливи, за погон е задолжен електромотор од 272 коњски сили, а архитектурата е 800 волтна. Батериите од 115 киловат-часа се полнат со максимална моќност од 315 киловати. Подоцна понудата на VLE ќе биде проширена со верзија со два електромотора и погон на сите тркала и со поевтина изведба со помали батерии. Погонот на Мерцедес во Шпанија веќе е подготвен за неговото производство. Бидејќи паралелно се развива и класичната платформа, во иднина овој модел ќе добие верзии со мотори за внатрешно согорување.